Тивме дека стоите со Дедо Мраз. Моето едно прашање, следно прашање. Дали верувате во Дедо Мраз? Па нормално да верувам, кога дете сум верувал и останува традиција така. Така? Да. Дали до сега ви ги исполнувал желбите? Па увек нешто, кога сум замислил, ми се исполнил. Така? Еве и сега ми се исполнива, синој. Така? Да. Која е вашата желба за 2017-та? Добар мир во Република Македонија, сите граѓани да бидеме заедно и добар живот да имаме сите, да нема овие работи што ги има, политички работи. Нормално се виде што е, како е цела работа и сега би требало сите заедно во парламентот заеднички да работиме за интерес на нашата држава Република Македонија. Како ќе ја дочекате новата 2017-та? Дали во домашна атмосфера или? Во домашна. Ја секоја година во домашна. Искачам тука во центарот, на площад и после си одам дома, стално секоја година. Ви благодарам многу и срекна на вас. Честитам на сите 2017-та, на сите граѓани, кои кај ќе бидат без разлика, слубо да си поминат весело и да нема никакви проблеми виш.